Добар ден и од мене, како што веќе најавија, ова е Седма сила. Јас сум Љубиша Николовски, а со мене денеска во студиото моите колеги Слободанка Јовановска, Жижи и Џабир Дерала. Добро утро. Добро утро. Сакам со нив да поразговараме за една малку чудна ситуација во македонската политичка сцена и особено во парламентот. Имено имаме една несогласување околу важни закони кои треба да се донесат. Тоа е Законот за јавно обвинителство, Законот за одбрана, а вчера беше ратификуван договорот за членство во НАТО, каде што имаше генерален политички консензус. Слободанка, уште една се крена знамето на НАТО пред собранието, уште еднаш ка сите политички партии гласа за членство во НАТО, но се чини како тоа да го правиме поводно, како да не знаеме да процениме што е важно и што не е, колку е НАТО важен за Македонија и дали за тоа, са тоа е второ прашање, придонесува некоја клима политичка која што некои од политичарите и експертите ја пласираат во еден јавен дискурс. Или тоа е реална можност за Македонија да напредува напред во евроатланските структури и кон Европската унија се разбира, имајќи ги оние важни придобивки демократски кои што треба да ги постигне. Како ти оценуваш вчерашната ратификација на договорот со НАТО? Тоа што се случи вчера беше реален настан. Ние реално направивме чекор, вистински, и постигнавме некаков консензус, ја изгласавме ратификацијата, што е многу охрабрувачки. Меѓутоа, морам да кажам дека целиот процес не е завршен, додека нашата ратификација не заврши во Вашингтон. Значи, дури кој ќе се најде на масата на преседателот на САД, тогаш може да кажеме дека ние овде сите сме заработале за НАТО. Се надевам дека Шпанија ќе успее до пред изборите да ја помине процедурата во нивниот парламент и ќе бидеме начисто пред април дека навистина целиот процес е завршен и дека ние ќе станеме членка на НАТО. Не сакам да размислувам што може да се случи ако тој процес не заврши до изборите и после тоа дојде на власт некоја сила која што едноставно не е настроена про НАТО. Зошто имаш такви резерви? Мислиш дека и процедурално може да се спречи? Знаете, во Македонија никош не е ништо завршено, додека не е завршено. Имаме многу лоши искуства. Вербално 30 години, 25 години, да бидам попрецизна, сите се за НАТО и за ЕУ. Меѓутоа, на терен се прават многу обструкции на процесот. Деновиве, зборувајќи со дипломатите, гледам една изненаденост од односот кон преспанскиот договор. Односот кон преспанскиот договор е однос кон НАТО. Во дебатите има обид да се представи дека преспанскиот договор служи само за да добиеме датум за ЕУ. Не е точно. Преспанскиот договор пред се беше за да добиеме членство во НАТО. Бидејќи ние сите знаеме дека приемот во ЕУ е многу далечна цел и можам да кажам станува и нереална. Значи, во моментот кога го подпишавме договорот, јас лично знаев дека тоа се прави заради НАТО. И тоа беше за нас последна шанса да барем една стратегиска цел да постигнеме. Што... И благодарејќи на тоа што ние имавме условена покана веќе од 2008 година, бидејќи НАТО се држи до зборот, ние дојдовме до овој момент навистина да сме близко до тоа да станеме членка. Да немавме ни условена покана, може би немаше да добиеме ни покана за НАТО. Така што мислам, вакво играње со стратегиските цели на Македонија, давање двојни сигнали, седење на 2-3 столици, мислам дека не е во ред. Јас не знам како овде во Македонија нема таков интелектуален капацитет и таква, како да кажам, политичка наука да се седне и да се пресмета. Дали ние навистина имаме како држава интерес да влеземе во алијансата? Реторички сите викаме дека имаме. Еве, да излезе некој со бројки, да излезе со факти, да излезе со анализа да каже и да не се играме веќе со тоа што ни е интерес. Мислам дека ова е прва позитивна вест за Македонија после... Не знам колку децени. Стратешка, од интерес. Позитивна вест. Ние прв пат се движиме некаде. Плурализам, да. Навам, ние прв пат се движиме некаде напред. Джабир, како ти? Добро, јас би сакал малку да дополнам неколку поенти во врска со ова што го кажа колешката. Се разбира дека тоа е договор кој беше насочен кон членството во НАТО, но јас би сакал прво да го гледам преспанскиот договор како договор кој е историски, кој надмина еден тридеценијски проблем меѓу две соседни држави.
е дека тој беше потребен на овој или на оној начин. Како и да е, тој секако дека беше насочен и кон нашите евроатлантски аспирации, а тоа подразбира и Европска унија и НАТО. Инаку ја вчера напишав еден коментар дека од денот на ратификација на договорот со НАТО за членство во НАТО во парламентот сега е полесно да се биде и поглупав. Значи, полесно е се откако имате ситуација во која вие сте дел од НАТО, чадорот, тоа е нешто што и дава суверенитет, безбедност, меѓутоа и политичка и економска димензија, напредок за земјата, стабилност една, сигурност на граѓанките и граѓаните, кои не само во смисла на воена безбедност добиваат многу, туку можат да бидат и глупави, и радикали и сето тоа и ништо да не успеат да постигнат. Јас не би бил толку песимист, ова е процес кој нема веќе да запре, тоа е во самиот фото финиш, се работи за процедурални административни чекори кои треба да се поминат и кои секако ќе бидат поминато, без оглед на тоа колку ќе го видиме ние лидерот на ВМРО-ДПМН како ги подкрева панталоните, додека сите негови сопартијци аплаудираат, додека целиот парламент е на нозе и громогласно аплаудира за Атлантскиот договор. Тоа е Северноатлантскиот договор. Тоа значи дека сепак што и да се случи со политичката гарнитура на власт, ние имаме веќе обезбедено место во НАТО. Се разбира доколку дојде една таква проруска, радикална, националистичка, изолационистичка и криминална структура, тогаш ќе имате проблеми во ОД. Меѓутоа, ние сме во НАТО. И тоа е нешто што не може да се врати. Никој не е глупав до толку да сака да направи чекорица да излезе од таа алијанса. Никој. Ама буквално никој, нека биде тоа и еве да не спомнувам имиња на оние маргинални политичари, меѓутоа знаеме за кого зборуваме. Без оглед на тоа, такво нешто не може да се случи. Повеќе тоа истото се однесува и на преспанскиот договор. Колку и да се обидуваат тие да го спречат, да го ревидираат под наводници, да вадат 5000 евра како да се одбит пазар на времето и да кажат јас ке платам казна, ама нема да... Тоа, знаете, нема... При тоа е прашањето од кои пари, од лични или од партиски, или од замрзнатата партиска сметка, не е битно. Меѓутоа, не можете вие ни тој процес да го запрете, особено затоа што во крајна линија никој нема да биде толку наивен да каже окей, ние ќе излеземе од таа патека, брза патека кон Европска унија и ќе си бидеме изолирани, ќе си се врати името Фиром. Знаете, се работи за враќање на името Фиром. Не се враќа Република Македонија. Република Македонија беше во внатрешна употреба и толку на овие 24.000 квадратни километри колку што е територијата на нашата земја. Надвор бевме Фиром. Сега сме Република Северна Македонија. Со признаен јазик македонски, со македонци како нација и како етничка заедница. Знаете, како припадност. Тоа го немаше претходно. Така што и најголемиот патриот знае дека всушност патриотски е да се поддржи преспанскиот договор, како и НАТО и ЕУ членството, меѓутоа и најголемиот квази патриот и некој што седи на 2-3 столици не е наивен да каже ова ќе го ревидирам, па ќе го спречам или ќе го уништам или ќе го вратам. Слободанка, има ли се пак ова твојата резерва во процедурата можно да се оттегнува тоа? Може би не може назад да го врати целиот процес за членување во НАТО, бидејќи декларативно се изјаснија сите вчера, би било малку глупаво. Но има ли некои мали цитни препреки кои што може да го оттегнат? Па реков веќе последниот чин. Значи тоа рече во иде ако не изборите дојде друга партија, што може да се случи? Па може да не го испратат, да не ја испратат ратификацијата во Вашингтон. На колку време може тоа да биде? Да стои во фиока? Да. Па може и тоа. Може да се премислат. Зависи од може да покренат ново гласање. Кој треба да ги испрати, може и председател да испрати ратификацијата. Да, може и председател да испрати ратификацијата, меѓутоа суштина може да се премислат. Говориме за
декларативност дека сите се за ЕУ и за НАТО, меѓутоа во јавноста не слушаме такви пораки од некои партии. Можно ли е тоа да, да има други странични влијанија, дека е друга политичката определува на таа партија или станува збор за кокетирање внатрешно? Станува збор... Внатрешните ресурси. Да, станува збор за кокетирање внатрешно. Мислам дека сега во овој предизборен период лидерот на ВМРО се обидува да ги собере гласовите на сите различити струи што ги има во десниот блок, од кои што некои се навистина радикални и некои се навистина антинато. Него му требаат тие гласачи и мислам дека он затоа кокетира со пораките. Една порака му е наменета за една фракција, друга порака за друга, трета за трета. Меѓутоа и реално мислам дека ВМРО до сега не покажа, прво дека е подготвен да направи потези, кој што може би ќе му наштетат на рейтингот, но се во интерес на партијата. Реално, јас не се сеќавам ни на една одлука, ни на еден потек на оваа партија, која значела лично жртвување во интерес на државата. И така... Чува ги го и НАТО, веројатно. Да. Јас не се сеќавам. Да, лесно е да кажува секој ден дека ти си за НАТО и за ЕУ, меѓутоа треба да направиш некои одлуки за да влезеш во НАТО и ЕУ. Мислам, сите ние можеме така да водиме надворешна политика, да се декларираме што сакаме да постигнеме, меѓутоа факт е дека 25 години ништо не постигнавме. И факт е дека ВМРО беше на власт повеќе од една деценија и дека они не донесоа ни една одлука со која што не приближија кон НАТО и кон Европската Унија. Така што мислам дека оваа реторика е контрапродуктивна и што е најважно во моментов, мислам дека станува контрапродуктивна и за нив самите. И треба да го сватат. Така. Има моменти кога можеш да водиш таква политика, има моменти кога таа политика ти се удира од глава. Јас мислам дека во моментов... бидејќи анкетите се многу блиску, ова ќе бидат тешки избори, значи ќе малку гласови ќе одлучуваат. Мислам дека они за себе пуштија слика во јавноста дека едноставно не се смените воопшто. Дека едноставно сакаа да продолжат со политиката за која што веќе беа казнети од граѓаните, која што ја водеа 10 години. Значи, да продолжат со политиката на изолација, карање со меѓународна заедница, навредување амбасадори, враќање на веќе подпишани договори. Мислам, ние изгубивме 25 години за да постигнеме нешто и сега треба да се вратиме уште 25 години да расправаме за името. Мислам, навистина дека тоа не е разумно. Уште едно прашање. Да продолжам со Џабир, он да спомене и преспанскиот договор. Можно ли е да има обид во презентирање на своите политики од страна на ВМРО? Да помене дека да, НАТО е еден колосек, а преспанскиот договор е нешто друго. Можат ли тие, независно како паралелен процес, да сакаат пред граѓаните да ги прикажат дека преспанскиот процес ќе го вратат, а дека од НАТО не се откажуват? Можно ли е таква подоба на овие две базични... Они се обидуваат тоа да го направат, меѓутоа, реално, во пораките последните што ги праќаат, и самите веќе ретерираат. Кажуваат дека ние... пораката е, народски кажано, оваква. Ние ќе се зборуваме, меѓутоа, реално, ние не можеме тоа да го смениме. Наша работа е да го спориме, ама ако ќе дојдеме на власт, веројатно не ќе можеме да го смениме. Ама тоа не оди во прилог на тие радикали за кои што говорите. Тие сега чист однос. Ова гласање вчера, да речеме, на сите пратеници за, е друга порака кон радикалите. А не аплодирањето од Мицкоски, може би, порака кон нив. Да. Тоа кажав ја сака да седат на неколку столици. Видете, тоа е една губитничка позиција која и не вреди баш многу да се коментира на вистина. Тоа изгледаше прилично невкусно. Јас не трошев премногу зборови за тоа. Мислам, негде 10-12 реда дали напишав и тоа мислам дека е премногу. Како и да, јас мислам дека тоа не се наивни чекори, не се наивни операции кои се спроведуваат. Гледаме и завчера пукна и мега скандалот околу тоа дека некои медиуми во нашата земја добивале милионски суми за да работат против Преспанскиот договор и против нашите евроатлантски аспирации. Видовме дека тоа на своевиден начин го потврди Ги Верховстат со вчерашната изјава, односно порака на социјалните мрежи дека Орбан треба да престане да ги финансира таквите операции. Значи,
тоа е веќе на некој начин известно, западната јавност веќе ги гледа тие тенденции кои се насочени кон стопирање, обструкција на процесите и на реформите во Република Северна Македонија. И на почетокот значи, на патот за внатрешни и за надворешни. Имаше написи од страна на НАТО дека има влијание од други сили, од Русија. Точно така. Да, тоа не се најдени, меѓутоа за наша голема среќа, а сепак мислам дека граѓанките и граѓаните на нашата земја се свесни. Тие се западно ориентирани во најголем дел, без оглед на тоа што имаат свои сентименти кои се поврзани со она што се нарекува припадност кон словенството, симпатиите кон руската култура која, кон која и јас негувам симпатии. Само те прекинам за кратко, последнава анкета на Галуп покажува дека Ердоган е најпопуларен, дори не е ни Путин, да кажем. Да се чудни... Да, тоа е чудно односи кон знаете што ова ја еве и колегата Сашо Ордановски често знае да напише или да каже на вакви во вакви прилики дека во денешно време, особено после Брекзит, не можете да им верувате потполно на анкетите и на рейтинзите. Тоа подразбира дека едноставно луѓето во истражувањата не сакаат секогаш да ја кажат вистината, особено имајќи предвид во нашата земја дека ние се соочивме со еден мега скандал кој се однесуваше токму на прислушувањето. И сега не секој сака по телефон да каже ако некој непознат му се јави, а тоа се подразбира и во бидејќи имаше такви скандали и на глобално ниво, па пробив во датотеките на одредени социјални мрежи, на одредени веб страници, на знаете, дури и на то датотеката беше пробиена низ канали во Албанија кои што пред пар години. Значи, луѓето во денешно време не се чувствуваат сосема слободно да искажат некакво мислење. Современиот начин на комуникација, ни во интернет, ни вибер, не веруваат. Овие резерви заради овие, кои се оправдани. Резервите се оправдани, стравовите се оправдани. Денес не знаете точно кој ќе ве улови и како ќе го употреби тоа. Слободанка, во Собранијето, на почекот го кажав, помина ратификацијата, се надеваме дека нема да има такви проблеми за да имаме резерва, дека тоа ќе продолжи како што треба. Сигурно дека... нема и во таа чест ќе направам едно селфи се. И во Шпанија дека ќе помине соодветно. Но, сепак, како оценуваш дека ќе помине, да речеме, гласањето за законот за јавно обвинителство и особено законот за одбраната, каде што повторно имаме една мимикрија дека... Тоа со законот за одбрана прво е полесното прашање, бидејќи да. Тука се работи, очигледно се работи за ситни политички поени кои се гонат во горе. Не сватливи се, не логични, знаете. Да, меѓутоа, околу тој закон нема простор кај да ретерира. Спорот за името нема простор кај да ретерира. За учипување. Чиста ситуација. Се работи за учипување, се работи за ситни уцени, за понекој директор че овде и онде. Поенче, некој е предизвари. Поенче кај два тројца гласачи во некоја чајджилница и толку тука завршува муабетот. Околу законот за јавно обвинителство знаеме дека тоа е една голема игра која ние не можеме да ја гледаме изолирано од поширокиот контекст за демократски промени во нашата земја. Се работи за се важни и за нас, работи, но и за европскиот пат, мислам, тоа е, се работи за една битка, се работи за една многу сериозна, страшна битка меѓу криминалните структури и правната држава. Ако ние сакаме да имаме криминални структури да дивеат, да бидат неказниви и така натаму, ние тогаш можеме да преидеме преку тоа. Па добро, сега закон за јавно обвинителство. Пазете, се работи за закон за јавно обвинителство кој по широката јавност и не е толку сватен. Знаете, човек што не е правник или што не е добро информиран, ќе рече по дјаволите, зошто толку е важен тој закон, еден закон. А мислам дека сите работа, знаат колку е важен. Видовме го реалност. Да, сакам да кажам во детали, бидејќи сите станаа експерти са, за членови и почна... Сум ги следејќи ги социјалните мрежи, извинете, ама стварно има луѓе кои кажат, аман, па тој закон колку е важен.
имаме закон, така. Иако повеќето луѓе, односно грото од јавноста се разбира дека ја зна, ја сваќа суштината и зошто овој закон е важен да се донесе пред да се направат изборите. Без оглед на тоа дали ќе победи сегашната гарнитура или не, овој закон сега треба да се донесе заради тоа што мора да се повлече една линија која има и тоа како суштинска врска со враќањето на владењето на правото во ратификацијата, веројатно. Да. Затоа е битно. И се разбира за тоа е најважниот чекор кон Европската унија. Ние ако не покажеме зрелост како држава, како парламент, преце, дека знаеме и умееме да донесеме еден закон кој е суштински важен за правдата во нашата земја, тогаш ние испраќаме многу лош сигнал наоколу. И навнатре, и према надвор. Јас верувам дека ќе се донесе закон за јавно обвинителство, убеден сум во тоа. Цел свет гледа во нас, токму поради ова. Меѓутоа и сите граѓанки и граѓани кои сакаат да живеат нормално во една земја гледа. Земјата гледаме дека мнозинството е тенко, дека тоа не знаеме. Да, да, тешко оди. Тешко оди. Видете, тоа е двотретинско мнозинство, тоа не е тенко мнозинство, двотретинско мнозинство секогаш е тешко. Тенко за третинското мнозинство, да. Тешко значи, вчера јас го слушав Михајло Маневски во една дебата учествуваше. И он кажа дека практично 10 години се прават напори да се донесе ваков закон и не е донесен. Значи, отпорот да се воспостави правна држава во Македонија е голем. И тој отпор е во врвот. Да, добро. И така што не сум баш оптимист. Цитиравте значи, еден од носителите на, да, на обструкцијата значи, за правна држава. Луѓето што имаат реална политичка мок, мислам на финансиска во држава и луѓево што раководат некако со процесите за сцена во Македонија, не сакаат таков закон. Едноставно, убаво дека... име ова безвласт, мислам ова неказнивост. Јас мислам дека сепак, извинете само кратко, мислам дека сепак дури и оние кои нема да гласаат, знаат дека е добро да се... А има, нели, ќе има такви во парламентот што нема да гласаат, ќе се изгласат, 80 партеници ќе се донесат. Освен ако некоја една од нивните експертки не каже дека всушност двотретинско мнозинство е 400 пратеници, или такви математичари имаме ние во нашата земја и во нашата политика, но јас сум убеден дека најголем дел од оние што нема да гласаат се всушност под притисок. Исто како што дознавме, и тоа веќе денеска и во насловните, и ние го објавивме тоа први, всушност дека има многу сериозен притисок. Терор се врши врз оние кои сакаат да гласаат за овој закон, а кои предходно биле на некоја друга страна. Имаше контрастав од Мицкоски дека е обратен притисокот. Не е точно. Така да треба да видиме... Утврдено е со сведоштва. Начинот на гласањето, колку личниот дигнитет на партениците ќе биде важен. Не, тешка битка се води за законот, тоа е очигледно. Жижи, битката е тешка, меѓутоа колку тука може да помогне меѓународната заедница, бидејќи гледаме дека барем кога се одвиваат тие непосредни средби на политичарите со амбасадорите, со високите представници од ЕУ, знаат да бидат кооперативни барем на тој ден. Сметате дека тоа влијание може да одигра улога и врз опозицијата да се најде некако на тој пат евроатлантски, заради тој поширок интерес, дел од тие пратеници да успеат да го изгласат и овој закон и колку е навистина тој битен, имајќи предвид дека Франција, која што беше земјата која што почна го стави второто вето на патот за добивање датум за преговори, ја поврзавме во тесна корелација со ВМРО-ДПМНЕ. Ако сега Франција прифаќа дека тоа е важен, може ли тоа да има влијание врз ВМРО-ДПМНЕ? Мислам дека не. Не, мислам дека овој закон е премногу личен, важен, личен, за да има било кој влијани. И сега веќе дипломатите не се наивни, затоа што знаеме, ние бебе сега објавивме и тоа, дека испраќаат, кога сакаат да испратат писмо за да добијат патување во Америка, најкомотно се подпишуваат под Северна Македонија. Сега гледаме дека и министриве овие што се техничкиве, исто така, кога испраќаат дописи, испраќаат секојдневно дописи разни со разна содржина до дипломатите, си пишуваат Република Северна Македонија, затоа што
него кршат законот таму. А ваму пред камери... Во парламентот има закон и се гласа, се сети со Северна Македонија. Меѓутоа, дипломатите не се најдни во Само законот што не е битен за НАТО. Тоа доволно зборува. Другите закони што поминуваат не ги спора. Само законот што е битен за НАТО. А во НАТО треба да влезе. Жижи, уште едно прашање кон крај. Сметам да го искористам твоето присуство тука. Околу методологијата на Европската унија. Од тој аспект. Може ли тие промени, ако се суштински промени, навистина да придонесат за интензивирање или за трасирање на патот кон ЕУ и колку Македонија е подготвена да го направи тоа, особено што се однесува толку на владењето на правото? Така како што се предлага да тичат преговорите, може да се забрза процесот. Меѓутоа, јас мислам дека единствено битно, најбитно во таа методологија и единствено што практично Франција беше заинтересирана да влезе е принципот за реверзибилност. Значи, практично прв пат во историја, откако постои проширувањето, ЕУ си даде право на крај да каже, ние не сакаме веќе да се прошируваме. Си ја отвори вратата за непроширување. Така што мене тој принцип ме плаши многу. Мислам, ние можеме да бидеме најдобар кандидат. Процесот може да тече брзо, меѓутоа немаме гаранција на крај дека ќе влеземе. Секе зависи на крајот од политичката волја во тој момент и од подготвеността на Европска унија да се проширува. Ама ако ние навистина успееме за тој некраток период горе-доле да се демократизираме и економски да зајакнеме на начин кој што НИП нема да им пречи, ако се ослободиме од терминот балканизација кој што тие одржуваат на соодветен начин, не гледам зошто би биле против, бидејќи па сега оваа методологија, според некои аналитичари, е повторно навраќање на Европската унија на проширувањето кое што беше ставено на некој начин на адакта. Едноставно ЕУ тешко функционира со 28 земји членки. Да, но сега ли го сватија? Тешко функционира. Сега го сватија, за жал. Тешко функционира. Еве, вие замислите, ние имаме две партии во парламент што не можат да донесат еден закон. Они треба да донесат многу регулативи и со во моментов имаат многу поларизирани ставови за многу прашања. Едноставно се блокирани за многу работи. И мислам дека они се плашат од тоа. Да, и со овие последни членки што влегува во ЕУ. Да, со последните земји. Јас на неколку дипломати имам кажано дека да ја примеме Македонија место Бугарија и Романија, ќе беа посрекни бидејќи ние ќе бевме многу по-конструктивна земја членка на ЕУ. Направија грешка и сега. Добро, видовме тоа со тоа дека 11 години имавме режим, но што се однесува до оваа тема, односно прашање, јас сум малку повеќе оптимист, бидејќи новата методологија сепак подразбира една друга, најмалку три различни работи. Тоа, едното е дека во Европската унија со новата методологија веќе неќе мора да има консензус меѓу сите земји членки. Зашто? Тоа е еден нов процес во кој Европската унија малку се реформира внатрешно и во таа смисла ние, ако имаме проблем со една, две или три земји во Европската унија во момент кога треба да биде одлучувано за нашето, за нашиот влез таму, тогаш не ќе биде тоа проблем, заради тоа што во моментов постои тенденција да се донесуваат одлуки со мнозинство. Не знам дали ќе биде. Но тоа нема да важи за приемот. Тоа ќе важи за отварање на поглавија. Била е реално. Нема шанси за приемот да нема. Тоа видете го процесот, и добро и лошо. Следете го процесот ќе да, и добро и лошо, меѓутоа подобро е за нас. Џабир тоа да се случи. Никогаш во историја на ЕУ нема да се случи тие одлуки да се носат без консензус. Да, добро. Да го погледнеме предстојниот период, може да разговараме, да го запамтиме овој разговор. Тоа, другата работа е во тоа што ние имаме по-сериозен пристап и од Европска унија и се бара по-сериозен пристап од нашите структури и институции да одат низ патеката. Значи, ќе има по-голема контрола, што е добро за нас. За јавност, за граѓаните. Имате ситуација во која ќе може да се оди чекор по чекор, може да вратат назад. Не, затворивме поглавје, готово, сега прави што сакаш онаму. Туку ќе може секогаш повторно да се вратиме назад во процесот, што ќе биде добро за сите.
И исто така има уште една работа, а тоа е дека Европска Унија сега покажа една максимална поддршка за нашата земја. И тогаш, кога ние го добивме стопирањето од Макрон, и тогаш се виде дека Европска Унија всушност сака нашата земја да ја види во своите редови. Тоа беше голема победа. Јас мислам дека дури и избори не мораше да се спроведуваат, затоа што тоа беше повеќе победа од колку порез. Добро, ви благодарам што бевте гости во Седна сила. Негде помеѓу оптимизмот на Џабир и умерениот скептицизам на Слободанка, мислам дека тука треба да се движи и македонската политика. Не е добро некојаш многу да се ветува за да може човек потоа да се полечи, но па не е и добро за оптимизм, за генерално за правците во кои што се движиме да биде човек многу скептичен, но треба да се биде реален, така е, Жижи. Драго ми е што сум оптимист, не знаеш дека сум оптимист. Да, не, по двете прашања. Благодарам што бевте гости во Седна сила. Благодарам ви на поканата. Ви благодарам за вниманието и се извинувам за мојот изгубен, добар изгубен глас во оваа емисија. Се надевам во наредното ќе го прочистиме грлото. Благодарам и пријатно.